Вакцината AstraZeneca нова тема за расправија меѓу Брисел и Лондон. Лидерите на Европската унија в четврток ќе одлучуваат дали да го забранат извозот на оксфордската вакцина во Обединетото кралство. Европската унија тврди дека од холандската фабрика за производство на вакцината AstraZeneca, Велика Британија е најголемиот примател на производот со вкупно досега извезени 9,1 милиони дози. Додека Европската унија добива многу помалку од договореното и поради тоа не може да го забрза темпото на вакцинација. Затоа Европската комисија ќе го активира механизмот со кој се спречува извоз кон трети земји. Брисел порачува дека тоа го прави со добра причина. This is not about banning vaccine exports. This is about making sure that companies deliver on their commitments to the member states and the European Union that are inscribed in contracts that they have with us. And therefore, this is our objective, to make sure that the contracts that we have signed are respected. Додека EU земјите се обидуваат да ја забрзаат имунизацијата, речиси 8 милиони вакцини од AstraZeneca стојат на залиха во десетина европски земји. Германија, Франција, Италија и уште неколку други привремено го прекинаа вакцинирањето со оваа вакцина, откако се појавија извештаите за тромбоза и тромбоцитопенија кај луѓе кои ја примиле AstraZeneca. Но денеска излегоа резултатите од големото американско клиничко испитување, во кое учествуваа 32.000 испитаници од САД, Чиле и Перу. Се покажа дека AstraZeneca е безбедна и високо ефикасна. The interim results of the AstraZeneca-led US phase 3 trial showed that AZD1222 achieved a statistically significant 79% efficacy at preventing symptomatic COVID-19, and it was 100% effective against stopping severe or critical disease and hospitalization. Notably, the trial also showed similar efficacy results in people over the age of 65 with vaccine efficacy of 80%. Истражувањето покажало и дека згрчувањето на крвта не е поврзано со оваа вакцина. AstraZeneca не е одобрена во Соединетите Држави, но од компанијата вела дека ако добијат зелено светло, ќе можат да испорачаат 50 милиони дози. Во меѓувреме, Европа се уште чека наветените дози. Measured by this.